Денес Коце Трајановски, Ирена Мишева, советниците од ВМРО-ДПМНЕ и нивната коалиција, по наредба на Груевски, испиша еден од најсрамните делови од поновата македонска историја. Со едно кревање на рака, без согласност на граѓаните, скопските власти решија да ја сменат историјата и да го прекројуваат македонскиот идентитет. На подмолен начин ВМРО-ДПМНЕ сака да го избрише ликот и делото на оние кои ги положија своите животи за нашата држава. Денес од нашата историја се брише Стив Наумов, херојот саможртва за слободна и независна Македонија, а на негово место се впишува најголемиот крвник на македонскиот народ Тодор Александров. Тодор Александров е директниот егзекутор на дел од најпрогресивната интелигенција на своето време, кој лично со своја одлука и од негова рака настрадале стотици врвни интелектуалци. Ова е историски геноцид. Ја напуштивме седницата, бидејќи не сакаме да бидеме соучесници во ретуширањето на сопствената македонска историја. Овој срамен чин ќе биде запишан со црни букви во биографиите на Груевски и на неговите послушници. Почитувани граѓани, оваа насилничка одлука на ВМРО-ДПМНЕ ќе трае само 9 месеци до следните локални избори. Нема никаква потреба да ги менувате вашите лични документи. СДСМ се обврзува да го ревидира и да го поништи ова преименување. Ја користам оваа прилика да ја информирам јавноста дека во знак на револт, во знак на протест, утре во 12 часот ќе одржиме пресконференција токму на мостот со најскапата ограда на улицата Стив Наумов, која за нас секогаш ќе остане Стив Наумов. Се гледаме утре во 12. Благодарам.